Почитувани граѓани на општина Газибава, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ, која е мнозинство во Советот на општината, продолжува со своето неодговорно однесување директно на штета на граѓаните. Единствената агенда на советниците е заштита на партиските интереси и криминалот кој директно поттикнува од нивните сопствени редови. Имено, во текот на денешниот ден беа закажани комисиите кои требаше да ги разгледуваат точките во пресрет на седницата за буџет, на кој ниеден советник од ВМРО-ДПМНЕ не беше присутен. Отсуството не беше најавено, а медиумите пренесоа дека советниците денес протестирале пред суд во интерес на партијата. Почитувани, буџетот на општината е најсериозната алатка со која ги исполнуваме ветувањата дадени кон граѓаните. Ветувања за подобра инфраструктура, локален економски развој, здрава животна средина, како и инвестиции кои отвараат нови работни места. По кој знае кој пат, ВМРО-ДПМНЕ се одлучи да биде заштитник на криминалот кој потекнува од нивните сопствени редови, а не заштитник на интересите на граѓаните. Социјалдемократскиот сојуз е во постојана комуникација и средби со граѓаните. Креираме буџет кој ги решава проблемите и носи развој на општината. Нема да дозволиме ниедно неодговорно однесување да биде на штета на граѓаните, а тие тоа го препознаваат. Благодарам.